имаме индиции, секако ние тоа подолг временски период го најавуваме, односно го констатираме и за незаконски склучени договори, незаконски склучени анекси без овластување, например, склучен од заменик министр без овластување, не се платени износи за одредени такви договори. Јас може да информирам дека веќе покренавме постапка и за раскинување на договори кои што се со илјадници хектари, поради тоа што со години не бил платен надомест за закуп.